Компаниите бараат поскапување на парното, а повеќе нема да има ниту субвенции за топлинска енергија. До 50%, зголемување на цената, предложиле дел од фирмите за топлинска енергија, соопштуваат од регулаторна. Од друга страна, пак неизвестно е каков ќе биде квалитетот на испораката, затоа што, според информациите, се уште не е поставен новиот топловод на вонст од Беласица, кој беше опожарен пред повеќе од една година. Првиот регулатор Бислимовски пред известно време рече дека овој проблем влијае на испораката. Да бидам искрен, да влијаеше топловодот што не беше направен, сега да не се правиме... На топлината, на услугата. На услугата, бидејќи со поголем капацитет. Затоа што ни наплатува, сметките беа исти, не затоа што јас сум се грела помалце. Па... Една работа е што треба да знаеме дека ние имавме две години поред, имаме релативно топли зими. Од ЕСМА конкретно не ни одговорија што се случува со топловодот. Соопштија само дека во текот на летните месеци се одвиваат ремонти за да се обезбеди квалитетно снабдување во новата грејна сезона. Воедно побара и од потрошувачите да ги проверат натрешните инсталации. Според информации на Телма, за да може ЕСМА да ги постави новите цевки, треба да достави барање до ЗИЛС, од каде пак треба да дадат дозвола за тоа, но државните електрани тоа досега не го направиле. На квалитетот на услугата има влијание и работата на ТЕТО. Бислимовски неодамна рече дека централ Целата минатата сезона околу 2 месеци не испорачувала топлина, затоа што не им било исплатливо. Тоа прави притисок и врз цената, затоа што капацитетите на ЕСМА, кои се преземени од Адора, се послаби. Според информациите, освен ЕСМА продажба и ЕСМА енергетика, сите други компании за топлинска енергија побарале поскапување и тоа за време кога има стабилизација на цената на гасот. Интересно е што сите три фирми на ЕСМА за снабдување, дистрибуција и за производство може да се види дека често се на врвот на листата на должници на Министерството за финанси. Исто така, во следната грејна сезона нема да има ниту субвенции за топлинска енергија. Од регулатор не информира и дека главната седница и одлука за новата цена ќе се донесе во понеделник, а ќе важи од 1 август. Останува да се види дали регулаторите ќе успеат да се изборат со овие барања од компаниите. Регулаторите апелираат и до кукините совети пред стартот на новата грејна сезона да направат проверки на фактурите за електрична енергија во подстаниците. Градско парно користат околу 60.000 домакинства, 90% од нив се снабдуваат преку ЕСМА, а останатите топлината ја добиваат од Скопје Север и Енергетика.